Најголемата загуба за Република Македонија во сите овие 10 години власт на ВМРО-ДПМНЕ е младината во Република Македонија. Тие се луѓето кои што заминаа најмногу од државата. Најголемата причина зошто многу млади луѓе заминаа од Република Македонија е тоа што не можат да го поднесуваат подценувањето. Во смисла на тоа дека некои необразовани кадри, кадри со купени дипломи, ја водат Република Македонија на сметка на сите вас кои што напорно вложувате во собственото образование за да ја помогнете и на државата, да си помогнете и на самите себе. И затоа е важна организацијата. Сега да застанеме сите заеднички, добро да се организираме, да ја оствариме победата и пред се да создадеме услови да ја започнеме втората битка која што ќе биде многу позначена од тоа што денеска ја имаме. Тоа е битката да ја вратиме Република Македонија на вистинскиот пат, да понудиме такви политики кои што ќе гарантираат граѓаните на Македонија дека ќе останат овде во Република Македонија, да понудиме такви младински политики кои што ќе значат пронаоѓање на секој млад човек дека треба да ја гради собствената иднина во Република Македонија. А сето тоа го имаме сосема добро во една програма која што представува пред се реална програма која што се темели на сите нишки на социјалдемократијата, пред се на демократијата, на слободата, на солидарноста, на правдата, на еднаквоста, нешто што ние како социјалдемократски сојуз го промовираме и нешто што треба да ни биде патогас и во водењето на идната влада на Република Македонија. И од тој аспект треба да знаете дека младите луѓе во Република Македонија се клучниот елемент. Клучниот елемент и за победа на партијата на било кои избори, посебно сега на парламентарните избори, меѓутоа ќе бидат и клучниот елемент на носењето на сите реформи во иднина. Не да победиме заради тоа што така ќе одлучат само граѓаните на Република Македонија, туку заради тоа што ние ќе одработиме и ќе се вградиме во таа победа. Јас сум сигурен дека тој ентузијазам, таа желба што ја имаме сега, таа енергија која што ја покажуваме, само ќе ја надоградуваме во наредниот период. Солидарноста, цврстината, сплотеноста ќе расте уште повеќе, ќе биде сигнал дека сите други кои што се двоумат, се мислат, во меѓувреме ќе се приклучат кон овој караван кој што ќе ја носи победата во Република Македонија. И сум убеден дека ова ќе биде период во кој што ќе се подготвиме сите заеднички после победата да ја смениме Република Македонија на подобро, да градиме поинаква иднина за сите нас и на крајот и сите ние и идните генерации да се гордеат што сме биле дел од ова еден период, од ова една битка која што го направила сериозниот пресвет во Република Македонија. Ви благодарам.